сертификати за младите талентирани ученици од основните училишта од Општина Карпаш. Почесниот конзул на Јапонија во Република Македонија им ги додели овие признанија на сите учесници во меѓународниот надпревар по креативно пишување кој се одржа во Токио. Осмоделинката Елена Стојковска е добитник на специјалната награда за почесна личност. Посебна чест и задоволство е за двете училишта во Општина Карпаш, Владо Тасевски и Лазо Трповски, што токму овој ден, 1. декември, во исто ова време се доделуваат сертификати за есеите, во исто ова време, додека се доделуваат во Токио, се доделуваат и кај нас во нашето училиште. Убав е овој настан, прекрасно е да вложуваш во учениците за вака да се врати. Нашите наставници по германски јазик, значи професорот Стефан и англиски јазик, наставничката Виолета Панев и Марија Туджарова, долго го одат патот, значи го одат 5 години. Прво, како што реков, преку, само преку пофалници, а сега да дојдеме и до наградата, и тоа лична награда на Елена Стојковска, која не прави истовремено сите горди. Во конкуренција од 148 земји од светот и над 12.000 учесници, проектот координиран од наставниците Стефан Симовски, Виолета Панев и Марија Туджарова беше оценат како најдобар и ја вброи Македонија како еден од победниците во ова елитно надпреварување.